Почитувани, 7 години власта на СДС и ДУИ не презема ништо за намалување на загаденоста на воздухот. 7 години нивото на загаденост на воздухот не само што не се намали, туку и се зголеми. Тие кои што не направија ништо за подобрување на квалитетот на воздухот, сега глумат душегрижници. СДС треба да знаат дека, за разлика од нив, владата на ВМРО-ДПМНЕ ќе преземе сериозни мерки за намалување на загадувањето на воздухот. Ќе се воведат строги ограничувања за најштетните извори на енергија и ќе се контролираат најголемите индустриски загадувачи. Владата ќе обезбеди субвенции за граѓаните и фирмите кои ќе користат чисти енергетски решенија. Таквата пракса веќе почна со субвенциите за инвертер клими. Владата ќе започне програма за масовно пошумување и засилено чистење на јавните простори. Овие мерки, покрај забрзаната гасификација, која ја најави премиерот, и когенеративната централа, ќе значат намалување на загаденоста на воздухот на среден рок и ќе обезбедат почиста животна средина.